passa per le vie Elisabetta. Mamma mia, che pupetta. È tutta fiera e porta gonna stretta. Mamma mia, che pupetta. È il più bel fior sbocciato a primavera. Il suo vicino di Biancaneve. Pupetta mia, ti voglio tanto bene, sei la più bella pupetta d'amore. Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta. A primavera, il suo vicino di Biancaneve. Pupetta mia, ti voglio tanto bene, sei la più bella pupetta d'amore. Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta. Oh mamma mia, che oh mamma mia, che pupetta. Oh mamma mia, che... Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta. È tutta fiera e porta gonna stretta. Mamma mia, che pupetta. È il più bel fior sbocciato a primavera. Il suo vicino di Biancaneve. Pupetta mia, ti voglio tanto bene, sei la più bella pupetta d'amore. Se passa per le vie Elisabetta, mamma mia, che pupetta. Скопските голуби таа неделна горештина, тоа изгор лето во јули, не сакаа да летаат. Ги беше фатила мрза и не им се излегуваше од ладовина. Мојот Петко јабанџијата се беше собрал и како да му беше доста од сите такли што ги изведуваше на небото. Се правев важен пред момето на кое му ветив дека ќе му покажам како летаат голубите јабанџии. За да не биде поубаво, од дома украдов сладко од ружи. Тоа се јапнуваше од него и не велеше ништо. Бев задоволен што сум до него и што им правам иле на Митуш и на Ацо Хирошима. Единствено ме загрижуваше Петко јабанџијата, Петко виртуозо, мојот Петко шампионот, што не сакаше да лета и да направи една такла за моја љубов, за да можам да им прикажувам на моето моме и на моите маџирмаалци. Тоа што Петко јабанџијата не сакаше да лета и да прави такли, подоцна се покажа дека било многу лошо претскажување. Така започна неделата изутрина во Маџирмаало во јули 63-та. Горештина како подвршник. Маџирмаало мирисаше на сладко од ружи и на турлитава, што туку задомените моми покажуваа готварски мајсторлаци. Косите им беа собрани и се уште замрсени од ноќните милувања во малите сопчиња 3 со 3. Готвејки турлитава воздивнуваа и со трепет ги чекаа ноќта и сопчето 3 со 3.
Оние моми што не беа задомени, беа на плажата кај железниот мост. Од маџирмаалските мануци ги вардеа мајките и бабите, за секој случај, да не им летне кроце погледот. А мануците маџирмаалски беа доктори за крадење женски погледи. И нешто друго. Кој може да го запре погледот на судбината, велеше Јајче Голубарот. Стрела и пробива и кога чиниш дека низ тебе гледа. Само едном се љуби, све друго е пролазна ствар. Разбираш, малечка моја? Подпевнуваа маџирмаалци со Иво Робич, мамејки го сопстениот трепет. Кој можеше да мисли на друго во таа неделна горештина како подвршник во маџирмаало, освен на љубов? Misli vraća i svatko svaća njen pravi žar. Samo jednom se ljubi i tada srce izgara. Kad se taj plan izgubi, tad i prestaje sav čar. На Матка имаше полно излетчии. Скопските контиња и мануци со нивните друшки. Скопјанчиња и скопјанки. Маџирмаалките мешано, послободни и стегнати. Дебармаалките интелектуалки. Водњанките шетани и прешетани. Чаирчанките домаќинки. Иднината беше нивна. Така зборуваа на првомајската парада и се уште спомените од тие видувања се носеа во срцата и на излетите на Матка и Нерези. Толку свет никогаш не бев видел. Се личеше како на бајка и изгледаше дека на сите им е многу убаво. Насмевки. На камионот имаше рудари и рударска вагонетка. Претураа од вагонетката. Тон и јаглен произведен од срцето на земјата, за да не грее кога ќе ни студи. За нив зборуваа дека ја работеле најтешката работа, ама била многу благородна. Беа млади и среќни. Имаше големи испишани букви. Иднината е ваша. Љубов за работнички и за Вардар. Првиот го носите длабоко во себе, со постојана воздишка. Со другиот се гордеете. Јужна трибина на моето детство. Чичко Ацо велеше за работнички. Работнички мора да победи, зашто правдината е секогаш на страната на работничката класа. Таа мисла секогаш ме тешеше кога губеше мојот работнички, зашто знаев дека правдината е на негова страна и дека секогаш судиите се криви. Многу подоцна, години потоа, сватив дека не било така. А Вардар? Со него се гордеев кога ќе ја тепаше Звезда или Хајдук. На Динамо секогаш му земавме мерка. Со Партизан секогаш нерешен. Јужна трибина, 10-ти ред, веднаш под централната ложа, средина. Се дерев по судијата и по гостинските играчи како магаре. Потоа цела недела бев мирен бајче. Припомнување на браќата Макара, Војче, браќата Мојсови, Дончевски, Шпакла, Божиновски, Ѓош, Скубе, Дојчин, Джина, Мечка, поздрав за Урош, браво мајстори! Скопје никогаш нема да ве заборави. Зимата пред изгор лето како подвршник во Скопје беа во мода громби капути. На Корзо имаше толпа свет. Во култура играше продавачка на темјанушки со Сарита Монтиел.
Филмот одеше на карта повеќе. Скопјанки излегуваа од салата со шамичиња в раце, а скопските мануци ги тешеа ѓушкајки ги. Да бидеш шиткач и да имаш карта за Сарита Монтиел беше привилегија и сигурно ќаруваше женска. Пред Младина и пред Вардар, Чичко Патре продаваше вруки спорија. Под кошницата држаше топли цигли да не се изладат. Од 10 кино утро и од 4 за војска и за копелјаана, а од 6 за заљубени и за интелектуалци. И едните и другите грицкаа спорија од Чичко Патре. Cómpreme usted este ramito a lucirlo en el ojal. Потоа на игранка во Поштенски, до 9. Gli han detto che la più bella di Barcellona. И после правец дом. Giù nella riva. Da quando l'ha messa in pena la catella, si inchiozza la sua chitarra nel chiare di luna. Manuela, Manuela, se nella tua casa modesta tu stai così sola, tu sola, Manuela, ricevi Две деца на плоштадот се сликаа крај новогодишната елка на која пишуваше Среќна нова. Прогнозите беа дека годината ќе биде берикетна, дека петолетката успешно тече, дека ќе се родат многу здрави скопјанчиња, дека на камениот мост ќе се постават нови светилки, дека во офицерски ќе има повеќе матинеа, дека на 3 телевизори во Маџирмаало помалку ќе има снег, дека тетка ми Велика ќе се омажи, дека Радио Луксембург полесно ќе се фаќа, дека sul raso turchino dei sogni c'è scritto Manuela. А потоа Вардар донесе вода како никогаш дотогаш и сите прогнози отидоа јабак. Turchino dei sogni c'è scritto Manuela. Баба ми Даница, Господ нема што да ја прости, зашто немаше гревови, нека ја лесна земјицата скопска, ме вардеше од прозорецот додека играв крај Вардар. Правеше најубави колачи на светот. На шпоретот со дрва го тргаше капакот и на калап правеше бисквити. Вкусни маџирмаалски бисквити. На дедо ми Никола, кога се враќаше од дуќан, му туреше ракиичка и мезаше бисквити. Данице, велеше, ракијава не е ракија без твоите бисквити. Касни повеќе од бисквитите, помалку од ракијата. Право велиш, Данице, велеше дедо ми, ама не си стоеше на зборот. Прекрасен пример на заемност и љубов.
А недела беше ден кога на гостини идеше Коце Берберот. Го викавме дворски берберин, зашто шишаше по дворовите. Не ни се лутеше на тоа. А неделната горештина тој Јули како подвршник не сакаше да попушти. Неке е наарно, велеше Коце дворскиот берберин. Den vakne besni roj, den pogled bez brojni, mojte želvi nema broj, što me pleni, ljubi me ti, nova nadeš srce grej. Som che staješ oči dve, tvoj od pogled moj je plen, štom go pleni, ljubi me ti. Nema tajni vova. Матине в недела во кермес. Скопјанки со срамежливо набрекнати дојки и нивните кавалери итаат да го вкусат допирот на првиот трепет. Джафте Корзо, допир и цел свет е твој. Дамите бираат, само овој пат. Да се биде во близина на саканото суштество. Започнува на матине, а продолжува во кината Балкан, Младина, Култура, Вардар. 2 карти, последен ред молам. Миризба на киносалата што никогаш нема да ја заборам. На зидот забрането грицкање семки. Никој не ја почитува забраната. Бивши и сегашни љубови на исто место. Продавачка на темјанушки и бал на вода. Сарита Монтиел и Естер Вилијамс. Кај едните љубовни мечти, кај другите спомени. И кај едните и кај другите возбуда. Потоа враќање дома. Сепак таму е најсигурно. За оние посмелите, бакнеш и нешто повеќе во темнината покрај Вардар. Тоа вршник лето, артистите одмораа. Зградата крај Вардар се токмеше за есенските премиери. Чичко Тошо, Чичко Петре, госпоѓа Мери, госпоѓа Тодорка, Чичко Прешо беа на заслужен одмор. Го сакавме театарот и тој не сакаше нас. Љубовта беше вселенска. Ни насоне, ни еден од нас не предпоставуваше дека завесата е спуштена. Во театарот покрај Вардар завесата никогаш не паѓа. Така ли е, Чичко Тошо? А Вардар беше полн вода и капачи, тоа изгор лето 63. Mi sono innamorato di Marina, una ragazza mora ma carina, ma lei non vuol saperne del mio amore. Cosa farò per conquistare il suo cuore? Un giorno la incontrai sola sola, il cuore mi batte
batteva 1000 all'ora. Quando gli dissi che la volevo amare, mi diede un bacio e l'amor kocciò. Тоа изгор лето Вардар беше единствениот спас. И матка. Таму сенка фаќаше уште од пладне. Вовчето патуваше бавно, ама убаво човек да си направи муавет. Сготвени на брзина ќухтиња и варени јајца, сиренце, лена сол и младо кромиче. Сте јаделе ли нешто повкусно, мои скопјани? Се плакнеа очи од штотуку замомените скопјанки. На радио се вртеше Марина. Ѓоко Георгиев беше момче и А сега само за убавите скопјанки, Марина. Искокаа скопјанки во вода зашто беа многу важни. Се сеќавате на Цеца, Марија, Иванка, Нада. Кршеа машки срца. А беа зрели лубеници, сочно водњанско грозје, со распуштени коси и со зрели гради, со нозе како од руска плажа па до кривината на треска кај Сарај. Високи како водни. Мирисаа на младо вино што не смее да се испие зашто ќе ве опие. Каде сте денеска, мои господи? Ја помните ли руската плажа? Кажи зошто ме остави. Тоа предпладне во неделата, кога сонцето печеше како подвршник, со татко ми отидовме да наполниме сода од Аде Вардар, кај Чичко Драган. Беше со мене ти. Кој ли среќа ми. Татко ми прикажуваше за саемот во Загреб. За тоа како од добромања се роди рекорд. Сега знај дека. А потоа зборуваше за Париз. Скопје бил најубавиот град на светот, а потоа Париз. Всушност, биле исти. Жените, трговците, кафеаните, Кејче, Зора, Опатија, Маргер, Кермес, Бистрото Максим, кафе-салонот на хотел Македонија, Изгрев, Чаршијата, Сен-Жермен-де-Пре, Монмартер. Париз и Скопје. Да се видат и да се доживеат. А потоа да се умре. Не постоеше ни една причина да не му верувам. Всушност, ги голтав во мене буквите од секој негов изговорен збор. Eh bien, voyons, Milord. Souriez-moi, Milord. Mieux que ça, un petit effort. Voilà, c'est ça. Allez, riez, Milord. Allez, chantez, Milord. Mais oui, dansez, Milord. Bambina, bambina, vivo solo per te. Тоа изгор лето кога чиниш бевме подвршник, возовите садеитаа некаде. Илјадници скопјани заминуваа на ваканција. Втората смена летувалци на големо се токмеше за одмор. Нечии ќерки првпат заминуваа од дома, сами, со советите на мајките. Варди се, машките се расипани. Утрите мајки не знаеа дека нивните ќерки се доволно расипани за да можат да се вардат сами. Си припомнувате ли денес, драги мои господи скопјанки, кога првпат се качивте сами на воз и заминавте да го фатите сонот?
Ја памтите ли првата ноќ мината на некоја плажа на Јадран? А возовите од луѓе. Куфери полни надежди и спомени, конзерви, паштети, полно срце и неиспишан спомен. Возовите скопски ве враќаа со истите тие спомени, без конзерви, со преполни испишани споменари и со нови неродени скопјанчиња што ќе се викаат Марио, Луција, Ана Марија. Си споменувате ли, драги мои скопјанки, колку љубов донесовте од Јадранот? И колку години имаат вашите деца денес? Дали веќе сте баби и имате внуци што ги викате на дедо им или на баба им? Ги викате ли и нив Марио, Луција, Ана Марија? Тие денови скопските возови носеа во сите правци љубов и само љубов. Да, скопските возови носеа љубов. Тоа изгор лето, тоа пршник лето, скопските маала беа жежок симит што мирисеше до месечината. Карадак маало, Пајко маало, Чаир, Еврејско маало, Дебар маало, Маџир маало, Водњанци и Крњевци, летачите од Газибаба се пресликуваа во светлата страна на месечината за да се појават во некое идно време, исти такви какви што беа тоа изгор лето во јули 63-та. Сонував сон. Кога се разбудив, чудно пораснав и исчезнаа сите овие места и луѓе и веќе никогаш не беше како порано во тоа изгор лето како подвршник во Скопје 63-та. Се што се случуваше потоа беше некоја друга приказна која не беше моја. И се што ми се случуваше потоа им се случуваше на некој друг човек и на некоја друга младост, зашто тоа беше некој друго Скопје.